Цел ни беше преку ПХВ проектот на Катерина Накова, која е млад волонтер во нашата општинска организација, да организираме и реализираме еден од проектите. Тоа е прва помош, учиме прва помош. Учат прва помош и најмладите, тоа ни е целта. 120 деца, ученици од 5-годишна возраст во оваа градинка, слушнаа и ја допреа на некој начин првата помош. Слушнаа за што претставува без сознание, како се постапува во таква ситуација, која е положбата на опоравување. Допреа и до вештачкото дишење и масажа на срце, вештачко оживување, нели, реанимација. Доколку најдат на таков случај, допреа до завоите да научат да вршат преврски. Па така јас како обучено лице и помогнав на нашата млада волонтерка Катерина Накова да го изведе тоа на попрофесионален начин. Овде спремавме и две видеа кои се од едукативен карактер за најмладите. Спремавме, значи, како што ви реков, практичниот дел да го видат, спремавме боинки со трите најбитни броја, значи бројот на брзата помош, бројот на пожарната и бројот на полицијата, доколку, не дај Боже, наидат на истите. Спремавме и знамиња, затоа што тоа е на некој начин и прв контакт со повеќето деца кои ја посетуваат оваа градинка, знаменца со логото на Црвениот крст. Ова е мој прв ПХВ проект, јас сум многу задоволна од соработката со младите дечиња. Исто така, во мојот ПХВ проект ќе се вклучени и глувонемите лица од општина Струмица. Со нив ќе имаме осум работилници во кои ние на нив им ја пружиме првата помош, а тие на нас ќе не научат со гестови да се разбираме со нив. Изработивме боенки со наслов „И малите учат прва помош“ и поделивме знамиња со логото на Црвен крст. Исто така, првата помош ја укажуваше обучено лице Заги Каменчева со неколку волонтери од Црвен крст Струмица.